Барање да потплатат доктор, игнорирање на пациенти и несоодветен болнички третман. Ова се најчестите поплаќи од граѓаните за услугите во јавното здравство. До кабинетот на министерот Азир Алиу за 10 дена пристигнале 39 пријави од граѓани, со кои се соочиле во некоја од здравствените установи. Пријавите за мито биле во неколку клиники, но министерот не сакаше да обелодени за кои установи станува збор, посочувајќи дека неговиот тим прво ќе ги провери пријавите, па потоа ќе се оди на вториот чекор за пријавување до правосудните органи. Најчесто спомнати здравствени институции се неколку, да не ги бројам по ред. Типови на злоупотреби, на жалби, на најчесто спомнати во овој период се непрофесионално однесување, игнорирање на пациент, немање соодветен третман, неисполнување на должностите, одбивање на услуга, каснење во пружење здравствена услуга и мито. Така да овие се неколку теми кои што нормално после вакво агрегирање на податоците, за да бидеме сигурни дека тие податоци, тие информации се точни, кај нас веќе е креирана канцеларија која што се занимава само со овој дел од информациите. Нормално тие институции кои што се спомнати, ќе имаме состанок со надлежните во тие институции и ќе дојдеме до одговор или одбивање на тоа што веќе го имаме како информација. Алиу, кој еден месец на оваа функција говореше за активностите на Министерството за 1 година влада, кажа дека во неговиот сектор по 10 години за прв пат е ажурира на позитивната листа на лекови, а откако ја преземал функцијата, кабинетот го отворил за граѓаните. Како голем успех за него е тоа што здравствените работници добиле повисоки плати, се реконструираат болници, а ке се градат и нови клиники. Министерот вети дигитализиран и модерен здравствен систем. Според него за пофалба е тоа што конечно е решен долгогодишниот недефиниран статус на приватните специјализанти. Основа на донесената одлука на владата за вработување на 600 приватни специјализанти, 300 плюс 300, веќе привршуваме со реализација на првата фаза и во најголем дел од установите веќе е завршена процедурата за вработување на 300 млади специјализанти во јавните здравствени установи во државата. Веќе ја почнуваме реализацијата и на втората фаза, на следните 300 специјализанти, каде што минатата недела во веб страната на Министерството за здравство беше објавен повик за изразување на интерес на специјализанти за вработување. Тој кажа дека во наредниот период ќе се реализираат и 5 објекти во здравството кои се планирани во првата фаза од договорот со Обединетото кралство за 6 милиарди евра. Се предвидува завршување на болниците во Штип, Тетово и Кичево, изградба на нова зграда за медицинскиот факултет и студентски дом.